Ти си, многу се радувам, колку што мислев на тебе долго време. Васко, а како е Ели, нели беше настината? Многу е тешко да кажам, затоа што младите не знаат колку операта може да биде интересна, колку може да биде забавна, бидејќи ако ги видиме и нашите последни проекти во Македонската опера и балет, ќе видите дека тие се многу интересни, многу со големо движење, со големи кореографии. Би рекла да дадат шанса на операта и да дојдат на повеќе претстави и ќе се заљубат во неа, верувам. Јас сум Злата Тошевска, сопран, оперски пејач, солист во Националната опера и балет. Најпрво треба да си има огромна желба. Без желба, јас мислам дека пропаѓа цела работа. Подготвување на опера е еден огромен процес, можам да речам, бидејќи најпрво ги учиме нотите, потоа јазикот, потоа почнуваме со режиски проби, исто така се подготвуваме и со нашите корепетитори, па потоа доаѓа и оркестарот, работиме и со диригент. Знаеме дека надвор е многу полесен патот за да се стане еден оперски пејач, има поголеми услови затоа што има многу повеќе опери. Кај нас ние имаме само една национална опера, а надвор, на пример, има и приватни продукции, и различни диригенти, и различни режисери кои што приватно работат исто проекти. И би рекла дека нефер е да се спореди, искрено. До младите да посетуваат културни настани, не само да одат во театри, туку да доаѓаат и на балет, и на опера, а би порачала на институциите повеќе да ги поддржуваат овие млади луѓе, да има повеќе стипендии и едноставно да има повеќе можности за нив.